Тешка ноќ за главниот град на Украина, Киев, кој е под силен притисок на руските сили. Најмалку пет експлозии одекнале ноќе скало Киев, потврди и градоначалникот Виталий Кличко, додавајќи дека барем една од нив се слушнала во близина на една од електричните централи северно од градот. Руските војници се се поблиску и до главниот град на државата Киев, каде веќе се регистрирани повеќе инциденти со руски војници кои се маскирале во припадници на украинската армија во обид да се инфилтрираат во градот. Според украински, но и американски и британски разузнавачи, целта на руските трупи е да го обиколат градот од сите страни. Најголем дел од руските трупи според овие проценки се уште се околу 50 километри оддалечени од Киев. Украинскиот председател Володимир Зеленски објави снимка на социјалните мрежи, на која тој е снимен со своите најблиски соработници. По бројните спекулации објавени во најголем дел на руските социјални мрежи дека побегнал и ја напуштил Украина. Лидер фракции тут, голова офису президента тут, премиер-министр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут. Громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде і далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні! Во брифингот за Рускиот Совет за безбедност, председателот Владимир Путин ги обвини, како што рече, украинските неонацисти, дека ги користат цивилите како жив штит, но и побара од украинската армија да престане со војните операции и да го сврти своето оружје против власта во Украина. Еще раз обращаюсь к военнослужащим вооруженных сил Украины. Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита. Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. Во Киев армијата на Украина се подготвува за одбрана на градот, а подготвени да се борат за своите домови се и обичните луѓе. На доброволците и резервистите во Киев им биле поделени околу 18.000 парчења автоматско оружје со муниција. Според информациите, цивилите заедно со припадниците на украинската армија, артилеријата и тенковите се позиционирани во одбранбени позиции и го очекуваат нападот на руската армија. Украинската влада претходно уште вчера прогласи воена состојба и им забрани на мажите на возраст од 18 до 60 години да ја напуштат земјата. Британски разузнавачки извори тврдат дека во војната во Украина досега биле убиени најмалку 450 руски војници. Сите информации за бројот на загинати војници од двете страни за сега не може независно се потврдат. Организацијата за заштита на човековите права Amnesty International ја обвини денеска Русија дека лаже за наводната употреба на прецизни проектили и дека покажува огромно непочитување на животите на цивилите во текот на своите воени операции. Нападите на руската армија со балистички проектили и друг вид оружје може да представуваат и воени злосторства, обвини Amnesty. Иако фокусот сега е на Киев, тензиите и стравот од руската инвазија се присутни на територијата на цела Украина. Во градот Одеса на Црното море, граѓаните се исплашени за своите и за животите на своите најблиски. Ми переживаем, конечно, што ќе там в Киеве творится. Да вообще и за детей переживаем. И не могу понять, почему в этой России молчат люди, почему мамы не выходят. Этих ребят, которые там погибают. Ну как это? Сколько наших детей убили уже? Ну это ужас, конечно же. Ну я не знаю. Жестоки борби се водат и околу вториот град по големина во државата Харков, како и на југот од Украина во близина на градот Мариупол.